Државните првци од пинг-понг клубот Винспин од Виница, како и кикбоксерите на клубот Лидер, кои освоија 4 златни и 1 сребрен медал на меѓународен кикбокс скуп во Унгарија, денеска беа примени од градоначалникот на Виница Ивица Димитров, пред кого спортистите се пофалија за своите успеси. Имавме меѓународен надпревар во Унгарија, во кој што учествувавме со 5 надпреварувачи, од кој зедовме 4 злата, значи 4 прво места и 1 сребрен медал, значи 1 второ место. Дисциплината беше кикбоксинг санда, значи учество зедо таму повеќе земји, околу 10 земји, имаше от Словачка, Чешка, Унгарија, Србија, Романија и други земји. Освен тренерите, задоволни од постигнатите успеси се и самите спортисти. Оваа година е учествувавме на државното екипно првенство за пинг-понг. Освоивме го првото место. Мене ми е последна година во пионери до 15 години. Од наредната година за пионери ќе настапува по младите членови. Лани бев државен првак во поединечна конкуренција. Исто така три години веќе имаме исто резултат во државното екипно првенство. Во Унгарија земав прво место во категорија 36 килограми. Градоначалникот Димитров вети поголема финансиска поддршка за виничкиот спорт. Општина Виница ќе изнајдува средства за сите спортски клубови во Виница и при тоа сите спортски клубови кои што ќе се одобрат средствата ќе бидат навремено исплатени, затоа што знаеме дека се соочуваат клубовите со проблем со финансиски средства. Виница и покрај тоа што е мал град, има спортски клубови со високи достигнувања, кои виничани ги сместуваат рамо до рамо со големите спортски центри во Македонија.